Развој на екосистемот за социјално претприемништво е новиот проект на Фондацијата за развој на мали и средни претпријатија Струмица, заедно со бизнис инкубаторот Гоце Делчев од Бугарија, со цел подигање на свеста и развој на социјалното претприемништво преку зајакнување на довербата кај директните корисници и институциите, градење посилни односи и мрежно поврзување, поттикнување на вработување на регионот преку меѓусебно поврзани активности во две главни насоки: интензивна работа со директни корисници и заеднички напори на засегнатите страни. Фондацијата за развој на мали и средни претпријатија е лидер партнер во проектот, а проектен партнер е бизнис инкубатор Гоце Делчев од Република Бугарија. Времетраење на проектот е 15 месеци, додека за реализирање на активностите е предвиден вкупен буџет од 117.000 евра. Целта на проектот е да придонесеме за подигање на свеста за социјално претприемништво, пред се преку зајакнување на довербата со директните корисници и институции, за градење на посилни односи меѓу нив и вмрежување, како и за подобрување на конкурентноста, за подобрување на вработување во регионот. И тоа ќе го реализираме во две насоки, односно интензивно со директните корисници, млади лица од училиштата и студенти од универзитети, понатаму со млади во неповолна положба, млади во ризик од социјална исклученост, неквалификувани лица, маргинализирани целни групи, млади од малцинства и невладини организации и заеднички напори со засегнатите страни, јавни власти, образовање и социјални институции, социјални претпријатија, деловни здруженија, поддржувачи на социјални бизниси и медиумите. Социјалните претпријатија се директен одговор на предизвиците со кои се соочуваме глобално, а се последица на предолг период во кој што економијата се води на традиционален начин, сметајќи ја планетата и човековиот труд исклучително како ресурс за таа и да расте и да се развива. Денеска не обединуваат и принципите и вредностите на новата економија, зашто сме разбрале дека не постои друга опција за одржлив развој. Досегашните анализи и искуства покажуваат дека развојот на социјални претпријатија и во Северна Македонија и во Република Бугарија се на самиот почеток. Анализите покажуваат дека развојот на социјалното претприемништво е поврзано со граѓанскиот сектор и функционираат со самите граѓански организации, односно со услугите и активностите што ги нуди граѓанските организации, како што е цел Западен Балкан. Значи, граѓанскиот сектор претставува водечки фактор во развојот на социјалните претпријатија и тоа е одлична можност граѓанските организации да обезбедат сигурна самоодржливост, да ја намалат својата зависност од домашни и странски донации, но и да ја зајакнат својата активност во полето каде делуваат. Овој проект е финансиран од Европската Унија преку Интеррег ИПА програмата за прекогранична соработка.